Шеста година по ред во Штипската гимназија „Славчо Стојменски“ се организира хуманитарна крводарителска акција во чест на Јани Димитриев, младиот штипјанец чиј живот згасна прерано и кој многу пати ја покажал својата хуманост, иако не бил полнолетен. Идејата потекнува токму од хуманиот карактер на Јани. На овој ден, веќе шеста година по ред, Гимназијата „Славчо Стојменски“, заедно со Црвениот крст и семејството на Јани, организира крводарителска акција. Нашите ученици од четврта година, полнолетни ученици, секогаш, секоја година масовно учествуваат. Оваа година имаме некаде околу 60 ученика, полнолетни. Се надеваме на успешна акција. Секако ученикот Јани Димитриев го заслужуваше тоа повеќе од и тој како крводарител. Мислам дека ова е еден начин некако да му се одолжиме за неговото учество во акциите. И оваа година средношколците од четврта година од гимназијата се вклучија во акцијата, но и други граѓани кои даруваа крв во негова чест за да спасат нечиј живот. Па, за мене ова пред се има хуманитарно значење. Мислам дека треба пред се да докажеме да бидеме хумани, да подариме на некој насмевка, да помогнеме на некој, да подадеме рака. Дарувам крв по осми пат. Ова е благородна работа. Препорачувам на секој кој што е во можност и кој што има желба да дарува крв, бидејќи целта е, нели, спасување на човечки живот. Хуманитарната крводарителска акција се одржува секоја година на денешен ден, 13 декември, односно на роденденот на Јани Димитриев.